Представниците на четирите политички партии вчера постигнаа договор во присуство на представници од меѓународната заедница. Беа соопштени деталите на постигнатиот договор. Кој вашиот коментар? Прво, мене ми се чини дека договорот е резултат на еден општ замор на материјалот, во смисла на тоа дека оваа цела криза трае предолго и дека веќе сите актери помалку или повеќе се стремат што побрзо да затворат оваа фаза од кризата со некаков договор. Во таа смисла, ова у ствари е договор за преддоговор, колку што ја успеам да размислам, бидејќи таму има мноштво отворени прашања, од кои што финалниот договор треба да важи од нивното затворање. Дали тоа ќе се направи во август, останува да видиме. Инаку, во самиот договор, дел од решенијата се глупави, како што е на решение за некакво адхок тело за контрола на медиуми, тие ќе бидат нефункционални, тоа е јасно. А дел од решенијата се детални, би рекол, влегување во една материја која што е реално проблем пред се, мислам, на Министерството за внатрешни работи и за сите трикчиња кои што власта со години ги прави околу некакви систематизации, некакви овластувања и така натаму, кои јавноста не ги гледа, кои што се функционален дел од тоа како се рушат избори, како се местат избори и така натаму. И мислам дека концентрацијата на вниманието е таму насочена. Постои една, како да кажем, импресионираност од улогата на МВР и кај опозицијата и кај власта. Овде кај инаку улогата на МВР е диспропорционално издигната, бидејќи сме ние недемократско општество, па потоа полицијата и тајната полиција играат диспропорционални важни улоги во општествените промени. Гледам дека се сконцентрирае тука да се направат барем од опозицијата што е можно повеќе блокирање на евентуални иницијативи од власта, повторно да ги фалсификува изборите. Приказката за избирачкиот список се сведе на овие две решенија, од една страна 40.000 кои што ќе бидат тргнати од списокот, од друга страна овие одсутни 100.000 кои што ќе бидат ставени на друг список. Значи, гледам дека се одело на некакво решение да се добие колку што е можно, бидејќи гледате и странците разбираат дека се додека е ВМРО и ДУИ на власт, во Македонија реални реформи се невозможни. Според тоа, или ќе се обидете во некаква рамка да истуркате некакви решенија, кои што ќе овозможат некакви демократски избори, за кои треба да видиме дали ќе се случат, бидејќи има уште многу да се заврши, или потоа треба да влезете, ако тоа не го правите, треба да влезете во друг тип на сценарија на рушење на власт од овој недемократски тип, како што е ова на ВМРО и ДУИ. И мислам дека е направен тој компромис, мислам дека има работи кои што ние не ги знаеме, а кои што се резултат на разговарање во четири очи помеѓу госпоѓа Нуланд и господинот Груевски. И мислам дека може би тука се наоѓа дел од гаранциите кои што јавноста не може да ги процени или не ги не знае, може и нема да ги дознае за тоа што се таму е договорено. Прашањето за специјалното јавно обвинителство како дел на договорените на договорот вчера постигнат. Дали е доволно третирано? Гледате, специјалното јавно обвинителство е базичниот камен околу кој нема преговори. И тоа вчера е потврдено, без разлика на, како да ви кажем, на несмасноста на формулациите и гаранциите и така натаму, јасно е дека тоа не може да биде пипнато. И дека тој што ќе се осмоли да го сега уставно да го негира и така натаму, дека многу ќе биде висока политичката цена, а ние веќе сме во доменот на високи политички цени. Значи, едно е неспорно, специјалното јавно обвинителство ќе постои, ќе има и специјално одделение во судот, ќе има и специјално одделение во МВР. И таа работа, барем од ова што го проценувам од странците, гледам дека ќе се истера до крај без разлика на се друго. И мислам дека тоа и договорот го отсликува без разлика каква е таму формулацијата и колку тоа делува или не делува компликувано и така натаму. Катица Јанева ќе мора да одработи тоа зашто ѝ е дадено со закон да го одработи и мислам дека во крајна линија тоа е проблемот на власт, што постои една комплетна решеност со особено од страна меѓународен фактор тука да не се прават одстапки. Вчера имаше забелешки реакции на дел политички партии на белграѓани дека опозицијата прифатила постигнување на преддоговор како што велите вие, а и натаму останува лидер на ВМРО ДПМН е Никола Груевски. Кажете, ние не можеме да очекуваме дека овој тип на криза ќе се реши со еден удар, особено јавен удар. Јас и понатаму мислам дека господинот Груевски нема да предводи ВМРО ДПМН која ќе дојдат изборите на
не верен да се одбиват. Јас и понатаму мислам дека на него му се остава и му се препорачува една друга опција да се направат нови избори во партијата, бидејќи сегашното раководство на партијата е толку криминализирано што ја доведува во прашање смислата на постоењето на целата политичка партија. И мислам дека ние доправа ќе бидеме сведоци во месеците што следуваат, дека таму ќе има поместување без разлика што говорат и што прават и така натаму. Самиот Груевски стопати рече не за некои работи, па потоа си легна на брашно. Со Груевски политички во Македонија е завршено. Прашањето е сега како да се исчисти таа груевистичка структура која е посумничена за големи криминали и прашањето е дали од тоа ќе излезе една здрава, колку толку кредибилна ВМРО-ДПМН за да може да учествува на кредибилни избори. И мислам дека тоа у наредните месеци, есенва, ќе се разрешува. Ако вулгаризирам, тогаш партиите се договорија да одат на одмор до 31 август, потоа да седнат и се договорат што натаму. Според вас, што натаму? Па и да и не. Они де факто ќе одат на одмор, тоа ми е јасно. Меѓутоа во ова има доволно компоненти што треба да се одработат и да се види на крајот на август дали се одработени. Доколку не се одработени, мислам дека тоа ќе биде веќе една нова фаза кризна во Македонија, која ќе оди поинаку ќе се развива, за жал. Но мислам дека во овој месец што следува, дека нема да бидат оставени, оти кога ведеме партиите, пред се работи за партиите на власт. Они се тие кои што ќе мора да ги спроведат овие работи и низ парламентарни механизми и низ други институционални механизми. Мислам дека овој пат ги има добиено сите вистински насоки од меѓународниот фактор да ја одработат работата. Се прогнозираат избори или најавуваат до крајот на годинава, дури се споменува конкретен датум во декември. Дали постојат според вас реални можности за реализација на вакви фер кредибилни предвремени парламентарни избори во декември или пак сметате дека владеачката ВМРО-ДПМН тактизира да ги одложи за следната година? Купувајќи при тоа време, да, се разбира. Значи не би се занимавал сега со тој тип на проценки, бидејќи како што реков, мислам дека ќе се случуваат други работи есенва и сега не можам да знам и да предвидам се во детали што може да се случува. Ние живееме во една ситуација која што е далеко од тоа да е перфектна. Ние живееме во ситуација во која полу решенија не се чинат прифатливи, бидејќи таква ни е состојбата, одека многу работи се толку пореметени што не можеме да очекуваме идеални решенија. Може би во теоријата, може би во нашите граѓански замисли тоа би требало така да биде. Во реалноста, за жал, македонската јавност демократска ќе мора да проголта многу работи, а потоа ќе мора да се мобилизира и да излезе да гласа на тие избори. Инаку, некакво салонско третирање на целиот на тамошен развој на работите може да резултира со многу пострашна ситуација до оваа сега што имаме, во смисла да ние поминеме на избори, а граѓанските демократски опции дури да може и да изгубат на тие избори. Јас мислам дека ситуацијата се развива така што сепак со ова ниво на договор, со ова ниво на некаква демократска проточност се обезбедува доволен квантум на кредибилност за да во Македонија победи демократијата на следните избори. Дали тоа ќе биде во декември или ќе биде некаква тактика за напролет и така натаму, тоа сега во јули не би можел да ви предвидам и е неблагодарно да правиме тој тип на предвидување. Сепак да дочекаме септември, октомври, па дури и ноември, да видиме што ќе се случува во партиите, ќе има многу случувања.